Преовлада здравиот разум и доброто на алијансата и се надминаа сите опортунистички и утилитарни однесувања, рече грчкиот премиер Кириакис Мицотакис при пристигнувањето на НАТО самитот во Мадрид, изразувајќи задоволство што Шведска и Финска ќе станат членки на алијансата и порача дека потребна е посветеност на војната во Украина и не е потребен нов извоз на нестабилност.